Со пораката да ја заштитиме планетата Земја, ученици од основното општинско училиште Ванчо Прке по повод меѓународниот ден за заштита на планетата Земја организираат еколошка акција за релефна уметност. Утре со почеток во 11 часот во градскиот парк учениците под менторство на професорката по ликовна уметност Антонела Манева преку сликање пред граѓаните ќе прикажат како треба да ја чуваме планетата Земја. Ги поконуваме сите граѓани на општината Делчево и пошироко. Утре во 11 часот во градскиот парк Делчево ќе има презентација организирана од невладина организација ОХО. Значи, ние добивме задача три тима, највеќе три тима од секоја школа, да направиме релефна уметност. Темата да биде за некоја животно или растение, било што, во исчезнување треба да биде. Значи, релефна уметност треба да користиме само материјали што се природни и што се карактеристични за нашиот крај. Значи, ние се собравме три тима од пет ученика под менторство на наставничката Антонела Манева и направивме релефни уметности. Значи, ние направивме ако ја чуваме природата, каква ќе биде, ако не ја чуваме, каква ќе биде. Другиот тим направи за лековити билки, мента, а третиот тим направи за белоглав орел и костен. Тоа и преку тоа испративме пораки. Која е пораката што испратите за планетата Земја? Значи, како што е позната, 5 јуни, денот на планетата Земја, по тој повод е организирано и значи треба да ја чуваме планетата, да не ја загадуваме и така. Ова акција по повод 5 јуни денот на планетата Земја ја организира Сдруженијето на граѓани ОХО во соработка со основните училишта во Република Македонија како дел од програмата интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем. Основното општинско училиште Ванчо Прке има право на учество во акцијата, бидејќи е дел од мрежата еко училишта наградени на ниво на зелено знаме.